mi ricordi che fata che ima rodenden. Ама пред колата ми застана едно куче и кучето лаеше аф, аф, аф. Јас излегов од кола, да, ау, ау, излегов од кола, кучето го фатив и го донесов тука. Да, и сега, кога ќе ве прашам, како лае кучето, сите гласно, пазе, бега само од камерата, сите гласно ќе кажете аф, аф, договорено? Да! Ајде че, како лае кучето? Три, четири! Браво! Супер тишина! Сега ќе прашам, како пее кучето? Сите гласно ќе викнеме. Супер! Е, сега да видиме. Фата ќе ми покаже, каде му е окото на кучето? Каде му е окото? Тишина. Иде му во окото, така? Добро. Ајде ти ќе ми кажеш, каде му е ногата на кучето? Одлично. Ти ќе ми кажеш, каде му е окото на кучето? Окото. Браво. Ти ќе ми кажеш, каде му е окото?